Основно училиште „Ванчо Китанов“, Пехчево. Честитам. „Климент Кузмески“, „Свети Наум Охридски“ од Охрид. Честитки. Ања Црнец од „Гоце Делчев“ основното училиште, Битола. Повеле, честитки. Татковина беше темата на конкурсот за творба „Цртеж“, кој го распиша Министерството за образование и наука во рамките на активностите предвидени во програмата на владата за одбележување на септември, месец на државноста на Република Македонија. Право на учество имаа сите ученици во јавните основни училишта во државава. Се пријавија 40 училишта кои по интерниот конкурс првонаградената творба ја доставија до Министерството, а Министерството по направениот избор на тројца ученици им додели награди. Ние формиравме комисија во која што членува претставници од Министерството за образование, но секако и стручни лица од Средното уметничко училиште „Лазар Личиновски“ од Скопје. Покрај наградените ученици, признание добија и училиштата.